И покрај пандемијата со ковид-19 и покрај тоа што три месеци библиотеката не работеше, сепак успеавме во 2020 година да реализираме околу 15 активности. Биравме читател на годината, биравме читател на летото, ги наградивме нашите највозрасни и најредовни читателки и еве сега на крајот од оваа година одлучивме да подариме книги на нашите најмали и најредовни читатели. Тоа се дечиња кои што сѐ уште учат да читаат, меѓутоа редовно доаѓаат во библиотеката, на време си ги враќаат своите книги, точно знаат што сакаат да изнајмат, не даваат да им сугерираш и, што е најважно, знаат да раскажат што прочитале од книгата која што ја изнајмиле од библиотеката. Сето тоа го правиме како апел или поттик до сите родители да ги научат своите деца да го сакаат читањето, да имаат навика да доаѓаат во библиотека, затоа што љубовта кон книгата и убавиот пишан збор се создава во најрана возраст. Денес наши гости се токму нашите најмали и најредовни читатели. Тоа се Александар Георгиевски, Анастасија Јовановска, Илија Спасевски и најмалата Евгенија Илиевска. Едно огромно браво до сите нив. Ние посакуваме и понатаму да бидат наши редовни членови и секако и понатаму да го сакаат читањето и да ја сакаат книгата. Евгенија. Читаш ли книги? Да. Кои ти се најомилени? Кажи некој наслов на книга. Ти читаат ли пред спиење твоите родители? Да. Највеќе сакам да читам некои интересни книги, во тоа што се зборува за некоја авантура. Имаш ли некоја посебна омилена? Не. Со наслов? Сите книги ми се омилени. Јас сум 7 години и се викам Илија. Добро. Кои ти се најомилени книги? Какви книги? Па најсу ми омилени од писателот Џерониму Стилтон. Браво. Ајде да видиме каква книга имаш сега денеска, каква доби? Супер, Јамбулија што лае. Ќе биде интересна сигурно, нели? Да. Јас се викам Анастасија Јовановска, мајка ми и татко ми ми читат нови раскази и приказки за предвечер спиење.